Девица. Искористете го вашиот талент за организација и аналитичност за да постигнете неверојатни резултати. Ова е време кога ќе почувствувате инспирација да поставите нови цели и да започнете планови што ќе го трансформираат вашиот живот во следната година. Потрудете се да завршите некои недовршени работи и да се ослободите од старите грижи. На професионален план, вашиот прецизен пристап и вниманието на деталите ќе бидат високо ценети. Ќе дојде време за признавање на вашиот труд. Вашата посветеност нема да остане незабележана. Доколку работите на некој проект, одвојте време да ги анализирате сите аспекти. Вашата педантност и деталност ќе донесе успех. Доколку пак размислувате за учење или надоградување со некои вештини, сега е совршено време за тоа. Финансиски бидете внимателни со трошоците и фокусирајте се на штедење. Запомнете, вашата аналитичка природа ќе ви помогне да донесете мудри одлуки. Во љубовта, оние кои што се во врска ќе почувствуваат потреба за стабилност и длабока поврзаност, како и подобрување на комуникацијата со партнерот. Покажете им дека ги цените со мали, но значајни гестови. За сингл девиците, ѕвездите сугерираат дека искрен разговор може да отвори врати за нови врски. Во секој случај, покажете разбирање и поддршка. Иако сте зафатени, не заборавајте да посветите време на луѓето што ве сакаат и што вие ги сакате. Вашата емпатија ќе донесе хармонија и блискост. И ѕвездите овој месец ви велат: секој чекор, колку и да е мал, е дел од патот до величественост. Верувај во процесот, бидејќи успехот е на пат. Ви благодарам. Доколку ви се допадна видеото, лајкнете, сабскрајбнете се на каналот или претплатете се. И поздрав до наредно слушање.